Благодар. Почитувани граѓани, почитувани колеги, пред вас е закон за материално обезбедување на невработените лица поради приватизацијата и трансформацијата на предпријатијата со обштествена или државна собственост. Основната цел, главната причина е да се реши проблемот на граѓаните, на лицата кои останаа без основната екзистенција, останаа без парче леп, не по нивна вина, по вина на државата. И на вистина треба да направиме се заеднички да им го решиме проблемот на овие луѓе, кои што, верувајте, веќе 20 години, повторувам, 20 години, талкаат од врата до врата, од институција до институција, се со цел да обезбедат некаква парична помош, да дојдат до парче леп, до ништо друго, до ништо повеќе. Не го прифаќајте мислењето на владата, ве замолувам. Не го прифаќајте мислењето на владата кое што го имате пред вас, во кое што се укажува дека нема потреба да се носи вакво законско решение заради тоа што во 2008 година е донесено законско решение. Да, имаме законско решение од 2008 година. Но зошто имаме повторно стечајци, ако ова законско решение го решаваше и го реши проблемот на сите стечајци? Зошто ги имаме тие луѓе надвор, ако законот во целост ја решаваше ова материја? Ако овој закон во целост го решаваше проблемот на стечајците? Очигледно не. Зошто имаме повторно гладни семејства, зошто имаме повторно гладни луѓе, ако овој закон ја офаќаше целата категорија на овие граѓани во Република Македонија? Ве замолувам, не го прифаќајте за прв пат мислењето на владата, за тоа што не е во право. Селективен е пристапот со законското решение од 2008 година. Згора на се, согласно највисокиот правен акт во Република Македонија, согласно Уставот на Република Македонија, отворете го, погледнете ги членовите 32, 34 и 35. Искрено, човечки ве замолувам и ќе видите дека согласно Устав овие права им следат на овие граѓани на Република Македонија, поточно на стечајците. Им следат. Очигледно, Уставот на Република Македонија не важи за оваа категорија. Од кои причини, не знам. Овој закон, знам дека навистина го става на тест овој законодавен дом, ова парламентарно собрание, го става на тест дигнитетот на пратеникот, на кој начин, кога и како ги представува интересите на граѓаните. Ние сите заедно денеска сме на тест пред овие луѓе, никој друг. Тука е решението на проблемот, не надвор, и ќе го чекаат решението денеска. Можете ли за момент да ве замолам да заборавите дека Социјалдемократскиот сојуз и другите партии во опозиција се предлагачи на ова законско решение? Заборавете го тоа. Битно е да се реши проблемот. Напуштете суетата, напуштете го партискиот ров. Нема да ви бараме авторски права. Не се секирајте. Нека гласаат за вас, само да не страдаат. Ништо друго не ни интересира. Цекот на страдањето не можеме да го замениме со цекот на гласањето. Сега сам многу пати се надминал за интересите на граѓаните на оваа држава. Во тој дел, историски, го докажал тоа. За жал, на што сме сведоци во ова дводневна вече дебата, која што почна вчера во попладневните часови? Се обидувате да ја вратите дебатата години наназад. Па се повикувате на период 2002-2006. Ама никако не се повикувате на 98-2002. 98-2002, да. Зошто? Од за вас познати причини. Се повикувате кој, кога, како, на кој начин приватизирал фирми. И повторно ја наметнувате таа конфликтна обштествена клима за и околу приватизацијата. Не заборавајте, повторувам, не заборавајте, Социјалдемократскиот сојуз и другите партии во опозиција пред година дена предложија, ви понудија дополнување на членот 52 од Уставот на Република Македонија
со која што измена, ако ја прифатевте, ќе се оневозможеше, повторувам, ќе се оневозможеше, ќе се спречеше застарување на кривичните дела направени во процесот на трансформација на обштествениот капитал. Ја прифативте понудата, за жал господа пратеници од ВМРО ДПМН, не ја прифативте. Социјал-демократскиот сојуз пред година дена беше подготвен да се расчистат работите до крај, повторувам, до крај, за и околу приватизацијата во Република Македонија, која што многу пати ја спомнувате и во ова дебата, за ова законско решение. Од кои причини не ја прифативте понудата? Каде беше стравот на Груевски? Каде беше вашиот страв? Знаеме. Знаеме. И затоа немате право и денеска да ги трујете граѓаните на Република Македонија за и со теми поврзани со приватизацијата. Се плашевте, господа пратеници, и вашиот лидер, тогашен министер за трговија, покасно за финансии. Денешен лидер, денешен премиер во Република Македонија. Од приватизацијата, од обзнанувањето, од доаѓањето до вистината на приватизацијата поврзана со Окта, приватизацијата поврзана со Телеком, приватизацијата поврзана со Аналитико и приватизацијата поврзана со Националната платежна картичка. Од тие причини не ја прифативте понудата на Социјалдемократскиот сојуз да имаме амандмански интервенција на членот 52 од Уставот на Република Македонија и да навистина еднаш за секогаш се расчистат работите до крај со приватизацијата на обштествениот капитал во Република Македонија. Ама вие умно бегате, мудро бегате од вистината и затоа секогаш кога се враќате на периоди, се враќате селективно. Кога, како ви одговара? 2002, 2006, 98, 2002, никако. Ама граѓаните на Република Македонија го знаат тоа, ја знаат вистината. И нешто друго знам. Затоа што и во текот на вчерашната дебата колеги пратеници од ДПМН зборуваа за олигарси во Република Македонија. Предпоставувам мислот на Дзинго, представен преку Владанка и Малиша. Не ги гледам во салата. Најверојатно бегството е намерно. Затоа што знаат дека ќе бидат споменети. Ако зборувате за олигарси, тие се во вашите редови. Тие се ваши помагачи директни. И го знаеме тоа. А вие најдобро. Знам едно. И во тоа сум убеден. Дека денеска. Денеска е навистина денот. Де? Кога Груевски има историска прилика, премиерот на Република Македонија, вашиот лидер, има историска прилика да ја исправи неправдата, да си ги испере гревовите, што ги направи со неговиот подпис со на Фесал 2 аранжманот, со тоа што беа во прашање ни помалку ни повеќе затварање на 30 фирми и уништени, унакажани, казнети 35.000 човечки судбини. И тоа е вистината. И тоа го знаат граѓаните на Република Македонија. Со гола реторика, со празно препукување, нема да го решиме проблемот на овие граѓани надвор. Едноставно ве замолувам, одважете се, напуштете ги партиските ровови. Нека за момент почне да ве пече совеста. За момент ставете се во улогата, ставете се во кожата на тие луѓе надвор. Многу лесно ќе ја донесете одлуката на кој начин и кој копче да го притиснете. Во секоја друга ситуација, во секоја друго предпоставено гласање, а во зависност од дебатата, како што се одвива, лесно можеме да предпоставиме дека ќе гласате против законот. Совеста ќе ве пече. Ретко се пружуваат прилики во законодавен дом
да индивидуа, преточена во пратеник, одлучува за 6000 граѓани, за нивната судбина, за нивната екзистенција. Благодарам. Благодарам.